Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Од 4 до 6 јули за време на Д-фестивалот во Штип угостителите ќе работат 2 часа повеќе од вообичаеното. Сите сместувачки капацитети ќе бидат ставени на располагање на посетителите, бидејќи нема да има кампинг зона. Јавното претпријатие Стипион во првиот квартал од оваа тековна година бележи добивка од над 700.000 денари. Добивка претпријатието бележи во делот на уредувањето на градежното земјиште, одбележувањето на улиците и патиштата во летни и зимни услови, како и од градскиот линиски превоз. Секојдневно нови случаи на насилство во домовите, на улиците, меѓу најблиските. Се зборува сѐ повеќе, но се случува уште повеќе. Граѓаните децидни дека истото стана нормално, но сепак согласни да не се молчи. Ќе се одбележуваат домашните увезените производи во маркетите. Нов предлог на министерот Дурмиши за поддршка на македонското производство. Министерството работи на мерки за долгорочни резултати. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.